каде еден претседател на влада за два месеци започнал два капитални проекти. Токму тоа ја потврдува искрената грижа на владата за општина Газибаба. После повеќе од 20 години, за прв пат оваа влада покажа вистинска грижа за општината, давајќи поддршка во реализација на капиталните проекти, преку кои можеше да ги решиме децениските проблеми на граѓаните. Учениците на Основното училиште Вера Јосиќ со години наставата ја одржува во импровизирани услови, бидејќи старата сала не беше безбедна за одржување на настава. Со поддршка на владата започнавме нова спортска сала, која е веќе во завршна фаза на изградба, се протега на површина од 650 метри квадратни, опремена со спортска опрема, реквизити, санитарни јазли, собликувални со туш кабини. Објектот е енергетски ефикасен, а целата инвестиција изнесува 24 милиона денара средства на владата. Како општина, завршивме со подготовка на документацијата за изградба на нова спортска сала во Основното училиште Кирил и Методиј во Стајковци, која на наредната седница како точка ќе биде предложена на Советот и после тоа започнуваме со нејзина реализација. Благодарам.